Да се заблагодариме на присуството на претставниците од Царинската управа, на Витаминка АД Прилеп, особено на директорот господин Богоев. Витаминка е компанија која долги години соработува со Царинската управа. Можам да кажам дека тоа е орган со кој имаме доста честа соработка, базирана на долготрајно пријателство, взаемно разбирање и секако доверба. Во 2020 година Витаминка се стекна со две одобренија кои се исклучително важни и олеснуваат нашата работа. Се овозможени со законските акти, секако бевме поддржани од Царинската управа, тоа е одобрението за овластен економски оператор и одобрението за поедноставено локално царинење за увоз и за извоз. На тој начин ги намалуваме тие процедури и формалности при царинењето, што е исклучително важно за нашата работа. Забележуваме во последно време дека заради фактот што го поседуваме ОЕО сертификатот, многу помалку наши возила излегуваат на контроли, а и оние кои излегуваат на контроли не подлежат на некои долги чекања, туку предметите многу брзо се решаваат, многу поефикасно од претходно, за што сме благодарни. Витаминка беше една од првите 10 компании кои го направија тоа, па еве и еден повик до другите компании да го направат тоа, за да го обезбедиме тој синџир на овластени економски оператори кои оперираат и овозможуваат стоките непречено да има непречен проток на стоките. Во секој случај, Витаминка како извозно ориентирана компанија и како компанија која увезува од многу земји разни репроматеријали, се соочува со одредени проблеми. Па ете и еден наш повик кој произлезе од состанокот за извесно залагање или иницијатива од страна на Царинската управа до Министерството за економија, за да се разгледаат можностите за трајно намалување на квотите, на овие царинските стапки на одредени производи или предвидување одредени поголеми квоти, за да можеме да бидеме поконкурентни на пазарите каде што ги продаваме нашите производи. Инаку не се соочуваме со никакви позначајни проблеми, имаме перфектна соработка, многу добро соработуваме, брзо добиваме информации и, како што кажав, како носители на поволностите, на поедноставувањата, јас верувам дека понатаму ќе добива нештото на волумен и дека ќе имаме уште подобри услови за работа и дека овие средби ќе не поттикнат да се стекнеме и со дополнителни некои одобренија или повластувања што ќе ја олеснат нашата тековна работа.